Малопродажната цена на дизелот, екстралесното масло за домаќинство и Евросупер 98 од ноќеска на полноќ се зголемува за половина денар. Цената на Евросупер 95 останува непроменета. Според одлуката на Регулаторната комисија за енергетика, цената на Евросупер 95 останува 67 денари за литар, на Евросупер 98 ќе изнесува 69,5 денари, на Евродизелот 60,5 денари, додека на екстралесното масло за домаќинство 50 денари. Се зголемува и малопродажната цена на мазутот и ќе изнесува 33,237 денари за килограм. Референтните цени на нафтените деривати на светскиот пазар во споредба со изминатиот седумдневен период бележат намалување кај бензинот во просек за околу 0,144 одсто или за 0,85 долари за тон. Кај дизелот зголемување во просек за околу 1,846 одсто или 10,20 долари. Кај екстралесното масло зголемување во просек за околу 1,896 одсто или за 10,25 долари. И кај мазутот зголемување во просек за околу 0,322 одсто или за околу 1,25 долари. Курсот на денарот во однос на доларот во изминатиот седумдневен период изнесуваше 54,68 денари и е за 0,504 одсто повисок.